Без електрична енергија утре од 8 часот и 30 минути до 15 часот ќе бидат корисниците од улицата Ленинградска, како и улица Јосиф Јосифов Свештарот во општина Центар. Како што информираат од Регионалниот центар за управување со кризи на град Скопје, без струја утре од 9 до 15 часот и 30 минути ќе останат корисниците од улица Френклин Рузвелт, број 51, како и булевар Партизански одреди, број 48 во општина Карпош. Без напон од 9 до 12 часот ќе бидат и корисниците од дел од улица Лука Геров, под улица 15 и под улица 17 во општина Ѓорче Петров. За време од 9 до 10 часот и 30 минути без електрична енергија ќе бидат и корисниците од индустриската зона Ќојлија, фирмите Кондер и Беташпет во општина Петровец. Без струја од 7 часот и 25 минути до 12 часот ќе бидат и корисниците од улиците Јани Лукровски, Ташко Караџа, Лазар Поп Трајков, Трифун Хаџијанев и Христо Ботев во општина Газибаба. Од 9 часот и 20 минути до 14 часот корисниците од Белкамен, Кучевишка бара, како и Дрвометал во општина Чучер Сандево. Без електрична енергија од 8:40 до 13 часот ќе бидат и корисниците од влезот во населбата Радишани, почеток на улица Скоевска, кај триаголникот на улица Скоевска, улица 1558, како и улица Ѓоре Ѓоревски во општина Бутел. Од 10 часот и 30 минути до 15 часот и 30 минути без напон ќе бидат и корисниците од дел од селото Долно Соње во општина Сопиште.